Добро утро. Да, како што најави Ивана, ќе се надоврземе на вештите жени и ќе зборуваме за храната во оваа предвеликденска седмица. Килограм јагнешко и за 800 денари по килограм. Изборот е јасен. Оние кои можат да си дозволат ќе мораат подлабоко да бркнат во џебот, поголемиот дел ќе мораат да се лишат, односно да останат без овој деликатес за великденските празници. За цената на јагнешкото, но и генерално за состојбите во сточарството, поточно во овчарството, во продолжение зборуваме со Момен Младеновски, председател на Сдружение Праменка Овчеполка. Господин Младеновски, добре дојдовте во студиото на Телма. Добре најдове. Зошто од година во година јагнешкото е се поскапо, а сточарите се понезадоволни? Првен да ги поздравам во име на нашето здружение, на одгледувачи на домашна автоктона раса на овци Праменка Овчеполка, сите потрошувачи во Македонија, да ни посакам успешни, весели, здрави великденски празници, да сме сите живи и здрави. Што се однесува до јагнешкото, цената мислам дека и ланската беше иста, годинава се задржа. Иста зборам за продавниците, така и да имаме месо од 500. Годинава ја стасавме Италија, например. Па не, Италија е поскапо. На тој стандард отприлика исто 11 евра. Па не, 11 е на големо, значи негде 16-17. Еве Бугарија вчера, колегиве се допишуваме, 14 евра е Бугарија, 28 лева, значи ние сепак сме тука поевтини, околу 10 лева. Ние сме и до 800 денари стасува. Стасува, тоа е некое поекстра, така, зависи и од месари. Добро, да, евра. така, еве Швајцарија вчера исто се слушнаме, таму е некаде 19 франка, значи. Збориме за прва категорија на месо, ова втора, трета категорија е нешто поевтино. Оваа година поскапо, бидејќи се совпаѓа католичкиот и православниот Великден, или не влијае врз цената тоа? Па, на домашнава цена не влијае. Сега еве заврши шпицот до недела се колеше, извозот заврши, сега оваа недела веќе ќе имат шанса нашите потрошувачи ќе се коле за домашен пазар. До четврток, петок да се заколе, сабота може секој нели да купи, недела се готви. Тоа е некоја традиција. Цената висока, а при тоа сточарите се многу незадоволни. Зошто е тоа така? Види сега, ние правиме многу анализи во тој дел, сега дали е маржата висока, транспортните трошоци, едно друго. Можам да се поврзам тука, порано кланиците го покриваат тоа со продажба на кожата, продажба на глава, на джигер, едно друго. Сега еве кожата бевме во кланици, ги мислам одевме и за некои други што колевме, значи кожата е сега пола евро, 30 денари. Што значи кланицата не може покрие, услугата на кланицата од 300 до 350 денари, транспортот од кланица до кланица, може да кажеме и тие дека не работат со полн капацитет. Работат со капацитет еден месец кога имаме шпиц на јагнешко, зависи од кланица до кланица. Добро, сепак кога сме кај цените, 210 денари е откупната цена. Ако 210 е откупната цена, а најефтино јагнешко по месарниците може да се најде за 660 денари, веќе не може за таа цена. Таму каде што има јагнешко, како што кажавме, стасови до 800 денари, каде е таа разлика? Веројатно трговците, месарите тријат раце или има ли некој што заработува добро од ова? Па има, сигурно дека има. Кој? Тука не можеме да видиме сигурно, али цената 210 е најниска, сега стигна до 250. Значи, поубаво јагне кое има нели 20-22-3 кила екстра класа, стигна до 240-250 плаќаше. Последниве денови зборуваме така. И сега кој точно заработува, ние како здружение правиме една анализа, имаме елаборат за ова јагнешко, македонско јагнешко до Овчеполска праменка, нели секоја тенденцијата тоа е да се преку задругава, да можеме да го скратиме тој ланец, значи директно од производителот, без посредници да оди до потрошувачот. Организацијски уште не сме спремни, иначе немаме некоја конкретна анализа колку посто заработува. Добро, реална ли е цената во месарниците од 800 денари или сепак е... Мислам дека према другиве, ако споредиме пилешкото, телешкото, цената е реална. Веќе ние немаме некоја голема подона на пазарот. Но не заработуваат производителите, повторно велам. Производителите тешко заработуваат затоа што нема добра организација, нема земја, нема доволно пасишта, нема доволно храна. Трошоците ги инвестираат во храна и во скапи овчари. И затоа изгледа дека не може да заработат. Иначе, ако тргнеме, и во Бугарија, во Романија имат многу предуслови за одгледување на овци. Тамо цената е поевтина за производство на јагнешко. Ние пред неколку години правиме колку чини јагнешко. Еве сега ја анализирав
неколку овчари што прераснаа, да Колку чини да се произведе килограм јагнешко? Па еве, управо тоа правиме, некаде доаѓа од 250 до 300 денари, производна цена. Значи, откупната е помала од производната? Помала е, значи, да. во загуба во од свесно производителите? Па, не свесно, тие веќе Немаат љубов избор. имат кои овците, ги чуваат, се зафатиле со тоа и дури се живи, нема кај да одат. Значи, тоа ние, еве имаме такви загуби кај што луѓето стареат, немаме наследство, немаме млади овчари и нормално овците си одат. Ќе зборуваме за се поред. При тоа, во оваква ситуација, каде што се принудени да ги даваат јагнињата по цена пониска од производната, сточарите изразија незадоволство на почетокот на овој месец, односно беа натоварени со уште една владина одлука, а тоа е да испорачаат 50% од вкупниот број јагниња што ќе се родат на кланиците. Так. Сега, да. нивниот аргумент зошто оваа владина одлука се незадоволни од неа е тоа што не секоја стадо, односно не секоја овца се отелува или се ојагнува. Се ојагнува, да, како се вели. Да. Значи, не може да се смета 50% од скупниот број овци да се предадат тамо, бидејќи не секоја овца ќе се огија. Биди, јас можам да кажам, значи, за овие овче полската праменка, тука имаме од секоја овца имаме едно јагне. Значи, тука може да зборам за оваа раса. Значи, некаде имаме близни 10-20%. За овие мелезиве што се увезуваат, Виртенберг, многу луѓе, немаме доволно информации, али у реалност би требало од секоја овца да има едно јагне. Слушав во пракса, многу сточари, односно овчари, велеа дека 30% од овците се ојагниле пред време, сите 100 овци ако имаат на фармата, не родиле сите, например, во просек 70 овци од 100 родиле на време, другите или подоцна, или јагнињата се умираат, или се разболуваат. Значи не оди така статистички, математички прецизно. Точно дека не оди, природата си го носи својот тек, значи треба у реалност овчарите да ги одвојат овните од овците. Имаме период кога ги пуштаме да планираме јагниње, поради немање доволно човечки потенцијал, овците одат заедно со овните и се случува да овците се мркаат, нели се оплодуваат во секој период од годината. И што доаѓаме? Тука организацијски гледано, некој ќе произведе, ќе се ојагнат ноември, декември, некој јануар, февруар, имаме јагниња од 40 до 18 килограми. И сега трговецот кога иде, пошто пазарот е селективен, вели овака, јас ќе ги откупам овие до 22 кила. Затоа велам, бидејќи математиката и статистиката не одат така, да. Така како што природата си го има својот тек, не може да се пресмета една овца, едно јагне, оплодена овца, така што дали и за вас е оваа спорна одлука од владата и дали ги натовари дополнително овчарите? Значи, јас сега правиме една анализа ние како здружение, веќе шпицот заврши и ќе излеземе со наш став како организација и ќе кажеме колку останале јагниња, колку имаме, што имаме и може да се побара тогаш од владата да се коригира мерката. Иначе тие може да продаваат до нова година, мерката важи. Значи цела година ако продадат од 100 овци, да речеме 51 јагне, исполнуваат условите за субвенциите. Така да уште може рано, иначе ова е една европска мерка која секаде се бара кога одгледуваш нешто, кога добиеш субвенции, треба да понудиш на пазар некој производ. Тоа го велат производни организации, кога се обврзуваш дали е праски, малини, капини, јагниња, јајца, било што. Веројатно има некоја друга математика тука. Одродените јагниња веројатно требало да биде за да биде по фер одлуката да се предадат на кланиците, а не од секоја овца, веројатно. Точно, ама другиве раси на овци или мелези треба да се организираат, да имат своји здруженија, си направат анализи за да Министерството, владата знае. Сега ние идеме се на предпоставки, нели? Некој ќе се јави на телевизија, на вести, на социјалниве мрежи и пишуваме разни работи тука. Колку е тоа точно, не знаеме сите. Еве, ќе одиме со податоци од Државниот завод за статистика, кога зборуваме генерално за состојбата во сточарството, поточно во овчарството. Според податоците на Државниот завод за статистика во 2024 година, ова се податоци објавени на крајот на март годинава, вкупниот број говеда е намален за 2,3%, намалување на бројот на говедата е забележано кај индивидуалните земјоделски стопанства, како и кај деловните субјекти. Сега, бројот на свињи во 2024 во споредба со претходната година е намален за 7%. Вкупниот број на овци во 2024, ова за што зборуваме, бележи пат од 11,9%.
Најголем е падот во овчарството. Точно. Ние веќе континуирано 30 на години имаме пат во овчарството. Зошто? Значи, не застанува над 2 милиони грла? Над 2,4 милиона, 2,5 милиони, неколку извезуваме милион јагниња, 12 реги. Сега еве останавме по некои податоци меѓу 300 и 400 илјади. Сега на крај на мај ќе се пријават во ветеринарниот информативен систем преку ветеринарните станици. Зошто сега? Затоа што Македонија не уведува модернизација во овчарство. Нерегулирани имотно-правни односи на земјата, пасиштата нерегулирани. Ништо не е регулирано. Значи. Скоро нелегализирани фарми, еве другите да не ги набројувам. И нема технологија. Сега ние почнавме, значи, модерна технологија. Преку ова здружение бевме во Словенија, во Франција, во Италија. Видовме како млади остануваат. Затоа се регулираат сите овие, се создаваат предуслови, струја, вода на фармите, легализирани фарми да може да користат бенефици од ИПАРТ од останатите фондови. Во тој случај веќе јас правев една анкета од овие 50 члена се во оваа организација овдека што зборуваме, значи 50% младите би останале ако ова што го зборуваме го исполниме. Но ова го зборуваме секоја година околу Великден така, и да. ништо не се менува. Еве имаме нова влада, 10 месеци од прилика. Имавте ли средба, еве вие како здружение Праменковче Полка со министерот надлежен и дали ова му го кажавте нема? Значи, ние како Сојуз, ова здружение е член на Сојуз на одгледувачи на овци, модерен овчар на Македонија и редовно одржуваме состаноци со Министерството. Значи, како управен одбор одржуваме и разговараме. Еве сега можам да кажам и тука дека правиме нова стратегија, ова што го зборуваме. Ова апдейтува стратегијата 21-27, сега е 25 до 30 година. Се тоа што го зборуваме, модернизација го ставаме во стратегијата. Го знае и овој министерот. Го знае, точно, да. Зошто не можеме 3 децении и кусур и повеќе да се модернизираме, да воведеме ред во дејноста за овчарството, да бидејќи една од базичните индустријски сточарски гранки? Значи, према ова моје видување или визија, Македонија има огромен потенцијал во овчарството. Значи, ние тоа го правиме. Македонското јагнешко, ама она прва категорија, до 22 кила жива мера. Значи, тоа го барат италијаните, хрватите и целиот пазар. Втора работа, модернизацијата, и тоа го ставаме во програмите. Значи, за младите наследници да добијат икс пари. Тоа треба владата да донесе одлука. Ние само поставуваме барања и ги следиме трендовите на Европската унија. Така да се надам сега со ова што го работиме сега со ова стратегија, дека ќе застанеме као одреден број на одгледувачи кај што имаме млади, ни треба обука да ги обучиме да прават сирење, да ги управуваат, менаџираат стадата, овците, да ни помогнеме да стават струја, вода на бачилата, оти и бачилата немат ни струја ни вода. Веќина имаме узурпација на земја, тоа треба да се стопира, значи луѓе си зимаат. Бројни проблеми, значи. Бројни, значи имаме еден и се надаме дека еве по завршувањето пак ние бараме состанок со министерството, со министерот, пак да ги поразговараме и да тргнеме напред. И сега не значи дека ако решиме проблем на овие младиве поголем дел, дека ќе ги решиме сите проблеми околу 2000-2800 одгледувачи на овци, староста не може да ја сопреме, таа си оди напред, и дека сите ќе успееме да создадеме некој услов. Не, тие што ќе останат да работат во достоинствени услови и да бидат тие што ќе останат сега планираме. Еве уште малку бројки. Да. Овчарството во Македонија најмногу се базира на мали индивидуални и семејни фарми. Така? Кои имаат од 20 до 200 овци. Има и мозни стопанства, земјоделски индивидуални, меѓутоа поголемиот број се индивидуални фарми. Во 2008 бројот на овци изнесува 816.604. Рековме сега стасува до 300.000. Па меѓу 300 и 400 сега, не можам точно да кажам, пошто за 17 години. Да. А претходно од 90-тите години од 88, од 2,5 милиони на 816. Така. И слободен пат. Слободен пат, да, точно е тоа. Тука треба да направиме многу сериозен, како да кажам, пристап, затоа што Македонија има прекрасни пасишта, околу 760.000 пасишта. Сега да спомнам дека имаме можност агроеколошки мерки да користиме, тоа треба да го акредитираме, да го направиме и луѓето тука да може да ги користат сите бенефиции за управување со природа, за управување со ресурсите
и обавезна обука. Значи, ние треба да бидеме дека овчарството е тешка работа, бара многу информации точни, многу знаење, организација добра, маркетинг, квалитет и безбеден производ. Еве, ние и тоа го работиме како организација, се надам, еве, сега поставиме машини за молзење да молземе, па немаме струја, да речеме. Тоа е голем проблем, па бараме струја од обновливи извори, Евана не приклучува струја, бара многу пари. Така да проблемите... Се менува ли нешто на подобро низ години или не? Па види, јас ако гледам, јас колку работам професионално, веќе 19-та година со ова здружение, што се однесува до автоктони вераси, одиме напред. Сега можам да кажам дека имаме и некои опции со АСАВ, со Не, ЛАКО. генерално зборувам за состојбите во Генерално сточарството. состојбата во овчарството се подобрува, ама не може го стопираме трендот. Ако ги гледаме бројките, многу повеќе фарми пропаѓаат него што ги задржуваме. Бидејќи спомнавте дека сте во комуникација со соседни земји, со ваши колеги овчари и сточари од таму, каква е состојбата на пример во соседството, во еве земји членки на Европската унија или оние од Западен Балкан? Биди, тамо се бори, секоја држава се бори преку своите организации, задруги, здруженија, производни, се борат за Направија ли ред во Направија во ред, шпанците да кажам, французите беме прошла година. Тамо е ред, значи организацијата за другата све води ред. А тука кај нас на Балканот? Па еве ние сега се бориме задругиве да ги поставиме да почнеме исто да водиме. Најдобри се на Балканот грците со задругите, нешто словенците исто се добри, хрватите кубурат како нас и они не се, србите повеќе инвестираат, бугарите и они се борат и они имат големи проблеми, посебно со младите да ги задржат, а ние сме негде измеѓу. И сега ние бараме решение од сите овие модели кој е применливо во Македонија. Еве велите младите да ги задржиме, неколку пати го спомнавте проблемот со недостиг на луѓе за работа. Никој од младите не сака да се занимава со сточарство, со овчарство особено, а и зошто би сакале да се занимаваат кога и вака и вие самиот што сте толку години во дејноста ги опишувате состојбите така како што се. При тоа мора да имаме на ум дека овчарството е исклучително тешка и захтевна работа. Точно затоа јас спомнува дека бара висока организација, многу обуки, многу студиски тури луѓето да разберат, али бараме и поддршка во решавање на сите проблеми. Ние свесно, ако не ги решиме проблемиве што ги зборуваме, тешко ќе оди работата. Оти млад човек сега, при овие информации, разбира дека во Германија, не знам каде, ќе земе 3-4 евра месечно. Тука, ако не извади барем 3000 евра од својата фарма, дали е фамилиарна, дали е преку фирма, тој нема да одгледува овци во вакви услови. При тоа грижа за стадото, пасење, заштита од болести, молзење, храна, 14, најмалку 14 часа на ден, 365 дена во годината, нема викенд, нема одмор. Нема. Кај овците, еве, сега ги продадоа јагнињата овие минативе 4-5 дена, сабале морате да ги измолзете, а немате квалитетни луѓе, вечер мора. Ако 3 пати овцата не ја измолзеш добро, таа пресушува веќе. Значи нема млеко. Ако немаш млеко, нема производство на сирење. Колку е платата што ја нудат фармите за овчар? Значи сега колку слушам, од 1000 до 1500 евра е плата по еден овчар, значи тоа е обавезно јадење и спиење на фармата. Значи и некои овчари бараат Дополнително на оваа. Да, плюс јадење и спиење. И повторно све. тешко се наоѓаат. И тешко се наоѓаат, затоа претежно немаме млади и обучени луѓе. Тоа е проблемот. Сега да имаме, треба младите да ги обучиме да молзат или машини да ни купиме машинско молзење и да имаме мандраџи. Еве сега ми се јавува многу луѓе, нема кој да го прави сирењето, што можам да направам? Јас велам, луѓе, мораме обуки да правиме. Сега се спремаме еден обучен центар за мандраџи. Јас тоа го зборам веќе некои 10 години во минатото. Некако немаме слухеве. Аплициравме со Србија, застана работава со тие проектите, со Косово застана. Тука бараме организацијски, не сме спремни сами да го водиме тој обучен центар. Иначе сме свесни дека без обука на младиве, поддршка и одгледувач на овци, менаџер на стадо и производител на сирење, тешко ќе оди работава. Затоа што тука се површуваат многу дејности. Заштита на природа, управување со сите овие неволји, ризици што ги имаме, природни, елементарни, не знам кои, маркетингот ни е тука, организацијата и нормално на крај да најдеме некој добар пазар, дали Италија, Хрватска,
кај што ќе биде задоволен потрошувач. За да не го водиме истиот разговор до година, в година 2026 пред Великден, што очекувате од актуелната влада со оглед на тоа што помина време, имаа време да ги видат проблемите, да се запознаат? Оствари, не ми одговоривте директно при тоа. Имавте ли средба со министер? Да, имаме. 2-3 средби имаме до сега. Значи имаме што очекувате вие од министер. Па сега очекуваме да се донесе ова стратегија до 30-та година и очекуваме програмиве да бидат согласно решавање на проблемите реални на овчарите и редовно да се исплаќаат субвенциите. Тоа е очекувањето. А другото останува работа на организациите на одгледувачите на овци. Обуките мора ние да ги водиме, мора одгледување на овци, молзењето, сирењето, квалитетот, тоа е одговорност на самиот одгледувач. Сите овие програми што се државни за поддршката и програмата за рурален и за директни, значи тие се одговорност на Министерството на владата и секој одгледувач очекува ова што го зборуваме. Навремена исплата да биде се тоа како што е напишано у програми. Тоа секој овчар, имам јавувања, посебно беше пред откупот, по 50-100 одгледувачи на овчари се јавуваа до кај сме, што сме, ќе има откуп, нема да има, ќе се качат. И уште едно да спомнам, не треба луѓето сега да чекаат, али битно е да испланираме ние наредна година кога ќе биде Великден, наш католички, за да ставиме ние 50 дена да цица јагнето, 150, 200 дена, пред 200 дена да ги пуштиме овните. Што ве спречува да испланираме? Па тоа самите одгледувачи на овци треба да го испланират. Ние само може да ги информираме, ја не можем на секој да му кажам, ја му пишувам допис дека треба тоа да го направи, а мој е одговорен да го направи. Ако не го направи, ги пушта овците сите 12 месеци, нормално дека не е му едначено ни јагне, ни на време да измолзе толку млеко. Така да, тоа е многу битно за еден одгледувач. Јас тоа го правам, значи на стадата. Колку луѓе живеат во дејноста од овчарство? Па ако се околу 2.500 одгледуваат, да речеме регистрирани, рачунајте по 3-4 на секоја фарма, околу 10.000 отприлике. Кои нормално само одгледувачи зборам, кај тие кланична индустрија, нели трговија, сите живеат на база на овчарството. Сега волната малце тешко оди, немаме технологија. А млеко и сирење? Тоа, млеко и сирење, многу сами фармаат, мислам прават сирење. Тука имаме проблем со регистрација на мандрите, нема доволно пари да се регистрираат. Иначе другото одиво се откупува. Млеково сега е пак околу 60 до 62 денари. Сега тука додадоа 1 денар за субвенции, место 6-7 денара е за овчево млеко плюс субвенција, ако земеме ќе му дојде околу 70 денара, 68-70. Господин Младеновски, благодарам многу за гостувањето и ви посакувам в година да зборуваме за поубави нешта. Добро, благодарам и на вас уште еднаш во име на Овчеполска праменка, да ни посакам среќни весели празници и мислам дека ќе има доволно јагнешко месо, али пазарот си креира својата цена. Да. Па сега ќе се потруди секој да купи, нели да има. Ви благодарам уште еднаш.